Не можам да зборувам, знаеш, кога почнавме, кога пред 15 години, пошто јас и ти се знаеме малтене 20 години, пред 15 години модата имаше поинаков тек, за разлика од сега. Сега инфлуенсерството е на прво место, така можам да кажам, но јас благодарение на модниот дизајн станав инфлуенсерка. Тоа можам да го кажам, затоа што да не бев Маја Кикириткова и да не бев моден дизајнер, немаше да бидам инфлуенсер. И не можам да направам паралела. Практично работам три работи, предавам на факултет, не знам колку од луѓето знаат дека предавам во Приштина повеќе од 10 години. Имам мој бренд, Елеазар, и плюс се занимавам со инфлуенсерство. Така да, кога ќе се склопат сите коцки, кога ќе се спојат тие некои работи, мислам дека не можам да направам паралела помеѓу што е подобро од сите три и кое би го издвоила како прво.